На просечна дневна температура од 35 степени Целзиусови, жителите од високите места во Стар Дојран се останати без вода. Проблемот трае 2 дена, а на овие жештини доранчани се снаоѓаат како знаат и умеат. Ова е редовен проблем во текот на летото, па некои жители и се шегуваат дека се навикнати да живеат со вакви принудни рестрикции. Ла, си ставам чистиња у фридер мали по пола литро и тоа. Така се снаоѓам. За бањање не мора. Еднашко 2-3 месеца избање си доста. Сериозен проблем би е водата? Ја, сериозен. Бил сериозен, се уште по-сериозен. Проблемот не бил дефект, вели градоначалникот на Дојран Анго Ангов. Тој објаснува дека високите места тешко се снабдуваат со вода, бидејќи резервуарите се ниско поставени, па испомпувањето вода е предизвик, а намалени се и количините на подземни води. Тоа не е поради техничките услови, туку пред се поради сушниот период и паѓањето на водостојот на подземните води. Меѓутоа, се изноѓаат начини, се прават промени на пумпите кои што снабдуваат со вода и се надевам дека за ден до два ќе бидат надминати сите проблеми, бидејќи веќе дел се заменети. Од општината најавуваат дека ќе се санира проблемот најмногу за 2 дена, па до следниот викенд за кога се очекуваат повеќе гости, градот ќе има вода.